Па прво, знаете, јас се чудам како долета на трпезата оваа платформа, така наречена Тиранска платформа, слободно така ја нарекувам, бидејќи токму синоќа овдека од господинот Халили чув дека од ПДП, дека тој со задоволство го слуша тој термин, па затоа и јас ќе ја употребувам таа терминологија Тиранска платформа. Значи, прво се чудам како долете и кому му оди во интерес таа платформа. Тоа е клучно прашање. Евидентно, трага од таа платформа немаше директно вака пред изборите. Значи, граѓаните не знаат дека гласаат за вакво нешто. Верувам дека и изборните резултати ќе беа поинакви. Пазете, поради таа платформа имате луѓе кои што се незадоволни исто така и во Социјалдемократскиот сојуз, но и во ВМРО-ДПМНЕ, кој што на некој начин си ги демонстрираше своите слабости со неможноста да се справи со ваква една ситуација и со кризата воопшто во минатите 2,5 години. И затоа мислам дека оние луѓе кои што се излезени на улица не се исклучиво по партиска директива на ВМРО-ДПМНЕ, иако се разбира дека има луѓе кои што се симпатизери на таа опција, но мислам дека има и разочарани луѓе.